Со фазна изградба ќе се реализира 2 милиони евра вредниот капитален објект заобиколница кај Штип, најави денеска градоначалникот Иван Јорданов, откако владата стави вето на издавање на општинската обврзница. Бараме и друга алтернатива или начин на финансирање на овој проект преку, еве да кажам, тековниот буџет на општина Штип или преку одложено плаќање со фазна изградба на проектот. Обиколница ќе ги поврзува населбите Пребег и Железничка со индустриската зона и викенд населбата Плужино. Зошто овој проект е важен за развојот на општината? Затоа што практично самата обиколница ќе придонесе за развој на десетици илјади метри квадратни површина за домување, површина за индустрија. Напоредно со реализацијата на проектот се решава и комуналниот дел. Главната водоводна линија, линија 2, која што практично треба да се протега на овој потек, паралелно на ова работиме и на изведба на фекална канализациона мрежа и линија. Сметам дека ова се идните планови за развој на град Штип. Во првата половина од годинава ќе се издаде одобрението за градба, најави Јорданов.